Верниците од исламска вероисповед денеска го слават празникот Курбан Бајрам. На првиот ден од празникот се изведува молитвата Бајрам намаз, со која верниците бараат милост од Аллах. Карактеристично за овој празник е принесувањето жртва курбан, која има символика на приближување кон Бога. Како курбан, најчесто се принесуваат овни или крупна стока. За Курбан Бајрам се посетуваат роднините и пријателите и се упатуваат честитки и добри желби за секој намерник, а се испраќаат пораки полни со солидарност, изрази на морална помош и пораки за што поскоро поминување на мачните и тешки денови. Обичајот го изведуваат сите кои имаат можност за тоа. Оние кои принеле жртва, потоа раздаваат од месото на сиромашните, соседите и роднините. Со овој празник се кронисува аджилукот, кој важи за петти темел на исламот, кој е доказ за солидарност и благосостојба. Ахмадија заедницата од Македонија го одбележа почетокот на празникот со утринската молитва во Исламскиот центар Бејтул Ахад во Пехчево, упатувајќи честитки до сите муслимански верници со желби за благосостојба, мир и солидарност со сиромашните. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Салам алейкум. Од мое лично име и од име на нашиот џемаат, Ахмеди муслимански џемаат Македонија, сакам да испратам искрени и топли честитки до сите муслимани кои го слават денешниот ден Курбан Бајрам. Курбан Бајрам е нашиот најголем ден кога се одбележува со колење курбан, кое останало уште од времето на Хазрети Ибраим. Ние за оваа година обезбедивме четири курбана и денеска ќе ги заколеме во кланицата и од утре ќе поделиме на луѓето да си направат по еден ручек. Ние сме многу радосни на овој ден и сакаме сите луѓе да бидат радосни, да има мир, да има соживот, да има љубов меѓу сите луѓе и да се цврсто држиме за нашата вера. Аузубиллахи минаш-шейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ето и оваа година, алхамдулилах, го дочекавме Курбан Бајрам, кој сакам во името на Аллах џеле шануху на сите наши браќа муслимани, во целиот свет да им го честитам мубарек Курбан Бајрам, така и од нашиот џемаат, посебно за од Берово, Пехчево, Македонија, целосно да кажам, така да нашиот џемаат го прославува и сите муслимани го славиме Курбан Бајрам од стратегијата, мислим, од почнувањето на Ибрахим алейхиссалам со неговиот син Исмаил. Така, уште еднаш сакам да им порачам мир, љубов секаде, да имаме слога, да имаме добро со сите муслимани и браќа, да бидеме заеднички сите. Джазакумуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Данас ми муслимани славимо Курбан Бајрам. Овај Бајрам ми е повезан со хаџ. Хаџ е еден најголеми ствар што се догоди у Мека. И неколку, скоро 2 милиона муслимани, они су тамо присутни. И током хаџ исто муслимани слави 10-ти Зулхиџа ово Курбан Бајрам. Ови наши Бајрами, Рамзан Бајрам и Курбан Бајрам су повезани са месец, нису са сунце, зато сваке године 10 дана ранije ми славимо. Ово Бајрам ми славимо да споменамо ово жртвование што е учинил Хазрет Ибрахим алейхиссалам и негова жена и негов син. И то е спомен за нас, и то се показуе да Аллах не остане дужен никоме, ако некој учини нешто добро дела само ради Божје задоволство, и онда он доби тај награда на овом свету и на другом свету. И сада сваке године ми споминамо ово жртвование од Хазрет Ибрахим алейхиссалам, и тако се ми охрабримо, и ово е поука за нас да ми исто треба да жртвовамо ради Аллах. То значи, када кажемо жртвовамо, значи да дамо предност на Бога, на остали стварима и онда Бог нама дадне предност. Иначе једен дио је да данас муслимани заколи курбани и онда пракса је да буде три дио ово месо, једен дио за себе, једен за пријатели, једен за сиромашни луди. И то треба да исто буде пракса код ови кои заколи курбани, да дели исто месо. И часни Куран каже, нихово месо и крв не стиже до Аллах, до Аллах стигне ваш богобојазност, значи ваша намера, нијет, то стигне до Аллах. Зато увијек треба да буде наша намера да ми добро дела радимо само ради Аллах, не ради луди, не ради неки други сврх, и не лично за себе чак, него само ради Аллах. И онда тоа је на врх шта се тиче ово обожавање. Ассаламу алейкум. Инаку, Ахмадија заедницата која постои веќе две децении во Македонија и малешевијата, за утрешниот втор ден од празникот обезбеди курбан од четири бикови, кои ќе бидат поделени на сиромашните граѓани во Берово, Пехчево и уште неколку градови во Македонија. Денешниот ден е неработен ден за граѓаните од муслиманска вероисповед во Република Македонија.